почитувани граѓани на општина Неготино. Во недела во нашата општина се одржува првиот круг од локалните избори за градоначалник и членови на Советот на општината. Овие избори се исклучително значајни, бидејќи токму вие, почитувани сограѓани, одлучувате за тоа кој во наредните 4 години ќе ја води општина Неготино. Со сиот личен и професионален кредибилитет, драги сограѓани, ве повикувам во недела масовно да излезете на гласачките места и во една мирна и демократска атмосфера да го остварите гласачкото право, давајќи го својот глас за мене, Златко Пенков, кандидат за градоначалник на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија под број 13 и Советничката листа на нашата коалиција исто така под број 13. Давајќи го својот глас за мене како кандидат за градоначалник и за Советничката листа, вие гласате за луѓе кои чесно, посветено и транспарентно ќе работат во интерес на граѓаните на нашата сакана општина и секогаш ќе бидат на располагање да одговорат благовремено на вашите барања и потреби. Во недела, секој од нас поединечно одлучува за еднината на општина Неготино. Имајте предвид, почитувани мои сограѓани, дека тајноста на вашето гласење е заштитена со закон и зад параванот сте сами со гласачко ливче и пенкало во рака, при што никој, ама баш никој, не може и нема да знае за кого сте гласале. Токму затоа, ако во предизборниот период сте биле изложени на било какви притисоци, уцени и закани, во моментот на гласење заборавете на се и слободно изразете ја вашата волја за тоа кој кандидат сметате дека е најдобар и во наредните 4 години заслужува да ја води општината. Верувам, драги мои жители на општина Неготино, дека добро се познаваме и токму затоа ќе си земам за слобода да ве повикам својот глас за градоначалник да го дадете за мене, Златко Пенков, и за Советничката листа на Коалицијата за подобра Македонија, предводена од носителот господинот Петре Манчев. За окружувањето на број 13 на гласачките ливчиња, за градоначалник и советници, ќе представува даден глас за луѓе кои во 4 години макотрпно ќе се ангажираат за подобрување на севкупните услови за живеење на сите жители, како од Неготино, така и во сите населени места во општината. Впрочем, тоа е и нашиот слоган: секогаш работа, секогаш Македонија. Почитувани, пред вас во предизборната кампања како кандидат за градоначалник, како партија и коалиција настапивме со една издржана и квалитетна програма за работа, во која се содржани над 100 проекти, кои предвидуваме да ги реализираме за време трајање на мандатот. Се разбира доколку ја добиеме вашата доверба. Притоа, јавно ветувам дека подеднакво ќе се грижиме за решавање на проблемите и во градот, и во секое населено место, при што граѓанинот и неговите потреби и барања секогаш ќе бидат на прво место. Јас, Златко Пенков, ја барам вашата доверба за да бидам градоначалник на општина Неготино, за да може за време на мојот мандат моја канцеларија да биде секој дом, секоја улица, секоја урбана заедница во градот и населените места, што значи постојано присуство на терен, средби со граѓаните, отварање дебата за приоритетите, решавање и донесување заеднички одлуки, нивно спроведување и инвестирање во нашата и еднината на нашите помлади сограѓани. Почитувани, во изминатите 20 денови остварив безброј средби сограѓани, пред кои ја представив мојата и визијата на мојата партија ВМРО-ДПМН за развој на општина Неготино. Имав извонреден прием кај граѓаните, за што изразувам јавна благодарност до сите граѓани за одделеното време да остварат средба со мене и мојот тим, како и за вниманието со кој ги следеа моите излагања. Почитувани мои сограѓани, Неготино е мала општина во која сите се познаваме. Верувам дека поголемиот дел од вас во изминатиот период остварили работна или средба од друг вид со мене и пред да бидам кандидат за градоначалник и искрено се надевам дека веќе имате изградено мислење за мене и како човек, и како работник. Почитувани,
Токму затоа, со достојна почит кон сите вас, ве молам, во недела да го дадете гласот за мене. Златко Пенков, кандидат за градоначалник под број 13 на гласачкото ливче и за советничката листа на ВМРО-ДПМН и коалицијата за подобра Македонија, исто така под број 13. Искрено и од се срце ја очекувам вашата масовна подршка и се надевам дека по завршувањето на првиот круг со вашата неизмерна подршка ќе бидам избран за градоначалник на општина Неготино.